Добродојдовте во уште една нова модна епизода на Елена Лука. Нашата денешна тема на разговор ќе бидат дамите во црно. Една од првите дами во црно била Коко Шанел. А денес и јас сум дама во црно, облечена во креација на Елена Лука. Црната боја на фустанот можеби не зборува, но тивко шепоти за карактерот на човекот. Креациите на Елена Лука, изработени во црна боја, шепотат за независност, за доверба, за мистериозност, за луцидност и за елеганција. Јас го одбирам модниот бренд Елена Лука, бидејќи довербата ми е најважна. И бидејќи со креациите на Елена Лука можам да одам каде што ќе посакам и да зборувам без да говорам. Биди ти Ел сензација.